Јас бев вработена како слаткарка, но поради ковид кризите останав без работа после породилното и дојдовме до идеја да отвориме сопствен бизнис, бидејќи јас ја знаев работата и сакавме да пробаме. Кога го отворивме бизнисот, се плашевме дали ќе имаме работа, но иако беше ковид криза, ние сепак успешно почнавме да работиме. Со поддршка на Комора на занаетчии, ние отворивме слаткарница без предрасуди дека жената може да води свој бизнис. Според моето искуство, жена за да започне бизнис треба да има само желба и да си ја сака својата работа, доколку ја сака, мислам дека може да успее. Сите жени кои сакаат да започнат свој бизнис, им препорачувам да се обратат во Комора на занаетчии, таму ќе ја добијат целата поддршка. Како декоратер работам скоро 3 години во слаткарницава. Овде се пронајдов, бидејќи најдов заедничко со мојата професија. Секој ден градиме нова приказна, нова скулптура. Моето знаење во уметноста го пренасочив во изработките од локом и фондан. Секој ден добиваме нова нарачка за различна фигура и сето тоа ме исполнува и едноставно се пронајдов во работата од соништата. Нашите клиенти не препознаваат по изработката на нашите домашни торти и колачи. Најмногу сакам да правам изработката на торти, процесот на пандишпанот, варењето на кремот, целиот вкупен процес. Јас како декоратер ги исполнувам желбите на нашите клиенти во приготвувањето на декорацијата на тортата. Своите вештини пренеси ги во свој бизнис, искористи го својот потенцијал, биди жена претприемач.